повторно пораст на бројот на хоспитализирани во Штипската болница. Според последната статистика на клиничка болница Штип, хоспитализирани се 36 пациенти. Од нив 24 се на кислородна поддршка, а 4 се вакцинирани. Во последните 24 часа испишани и оздравени се 3, а новопримени се исто така 3. Извршени се 67 амбулански прегледи. На инфективното одделение има 32 слободни места, а во дневната болница 4. Информира портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Во Кочанската болница се уште нема хоспитализирани пациенти и интерното одделение кое работеше како ковид дел е затворено, а нема потреба од истото да се отвори. Според информациите од Министерството за здравство, во последните 24 часа има 1822 нови COVID-19 случаи, а направени се 7123 тестови. Позитивни се 26% од направените тестирања. Во Штип има 42 нови случаи, во Кочани 18, во Бирово и Дилчево по 10, а во Пробиш Штип 9, во Македонска Каменица 7, Виница 4, а во Пехчево 3. Од вкупниот број позитивни 1822, регистрирани се 173 реинфекции, односно 9% од инфицираните се инфицирале повторпат. Оздравени пак се 688 пациенти, од кои од источниот регион најмногу се од Штип, но само 7. Досега во земјата се направени вкупно 1.679.890 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 238.061. Бројот на оздравени пациенти е 216.521, на починати 8.062, а бројот на активни случаи изнесува 13.478.